Не дозволувајте времето да ве изненади. Затоа бидете навремено информирани со Метео, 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 Велес, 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 Велес. Секогаш чекор пред времето. Инфо Метео Велес, 9 април, сабота, 2022 година. Во инбокс ми кажаа дека од рака сум ги тресел бројкиве, дека кај можело да се качела температурата 27, 28 степени, и еве, тоа што го кажав пред два дена, три дена, еве, се искачија температурите, најжешко, попрецизни да бидеме, во Валандово плюс 27,8, Демир Капија плюс 27,6, не се кажи и за Градско, Кавадарци и Јасеново Велешко, измерени беа плюс 27 степени. Значи, тако беше времето денеска, но не ќе биде веќе од вечерните, ноќните часови, па према недела, во текот на денот недела, ќе има промена на времето. Постепено од запад, северозапад, ќе настапи поголемо наоблачување, веќе и настапи поголемо наоблачување, можно понекаде и да проврнува. Еве, гледаме дека од запад постепено, значи, навлегува бранот. Оние темни виолетови бои, тоа значи на високите места се можни услови за снег. Еве, гледаме и дожд дека ќе има со прекини и во утринските часови, и во ноќните часови, и во текот на денот. Има и грмотевици. А во текот на ноќните и вечерните часови недела, таму некаде кај 18, 19, 20 часот, можно и појава на слаб снег на повисоките места и на некои пониски места над 1200, 1000 метри. Такво, значи, ќе биде времето во текот на утрешниот ден, треба да се внимава на отворено, ќе има и умерен до силен ветер, долж поварденото и истокот, ќе биде студено, температурите 7, 8, 10, најмногу до кај 15, 16 степени. Такво ќе бидат температурите, значи, во текот на утрешниот ден, понеделник па и вторник, а веќе од кај среда постепено затоплување на времето. Повторно температурите ќе се искачат над 20-тиот степен. Не дозволувајте времето да ве изненади. Затоа бидете навремено информирани со Метео, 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 Велес, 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 Велес. Секогаш чекор пред времето.